7 часот утрово, каква е ситуацијата, имајќи предвид дека вие сте одговорен за координација на активностите овде кај Пасјак? Гледаме интензивно тука армијата, повеќе структури, пожарното сега дојде од Каменица. Што се случува во моментот? Во моментов се одвиваат активности за локализирање на пожарот. Зафатена е поголема површина, како што сами кажавте, припадници на армијата се на терен заедно со противпожарната единица од Делчево, од Македонска Каменица, од јавното комунално претпријатие Брегалница и просторните сили при општина Делчево. Синоќа имаше евакуација на постари граѓани, дали со нив е сѐ во ред? Со нив е сѐ во ред, тие се прегледани во првата помош во Делчево и се пренесени кај свои роднини во Делчево. Што очекувате, дали има шанси бргу да се локализира, ќе има ли потреба од некои дополнителни помош од дополнителни сили во смисла на хеликоптер за гасење и слично? Доколку има потреба од воздухоплови, испратено е барање до Дирекцијата за заштита и спасување и до армијата и тие ќе дејствуваат согласно пропишаните законски мерки.